Македонско музичко талент шоу. Нови и млади. Многу ме рак. Поиска си кон да те прате, ке отслужеше. Го ти Владко, односно Златко, што дојде од Австралија и си зема парички доларчиња и него му е лесно, разбираш? Уште не ми се зема. За мене најголем комплимент кој ќе ми рече ти Златко, не си глуп човек. Значи ова што го слушна, воопшто не ми се допадна. Пејачот мора да биде кристален. Не може да биде некој добар љубовник само од гледање. Денес ме погледна мене јас како сум облечен. Јас сушто од малечко го за. Сега дека ново си големо. Па ништо да ти направам. Бриши на место, ајде. Раката в џеб. Свирете силно труби, земја него нека љуби, 300 молњи ноква светна леса. Македонско музичко талент шоу. Нови и млади.